Кажи. Е, шо правиш? Ништо, шо правам. Дома. Добро, имаш поздрав од женава. Хвала, поздравија. И јас завршувам да можам да пројдам. За колку време? Пошто имам кај мене таму за едно пола сат. Не се секирај за ништо, се ќе биде окей. Окей, окей, нема проблем. Нема проблем. Кога да дојдам? Можеш у 5 сат, Буки? Може, може. Ајде, важи, чао. Овие снимки вчера и денес на интернет просторот, пуштени од италијанскиот весник Ла Верита, експресно со земја го срамни авторитетот на шефицата Катица Јанева, но и СЈО. Веќе е сосема јасно дека фамозниот Боки 13 бил во голема незаконска завера со Јанева, а можеби и со други авторитети од правосудството. Темата број еден во државата на површина ги исфрла и реакциите на граѓаните во врска со најголемиот скандал кај нас досега во обвинителството. Посрамота има ли од тоа да се СЈО се формира, плати по 200 и кусур илјади плати, прават малверзации. Ако сето тоа што се кажува тоа на телевизија е срамота. И со тоа довербата е изгубена. Они се самите сами се прават тие работи. Тоа тука сеа е дучка земја и нема што да зборам. Но што е сосема очекувано, скандалот со Катица Јанева и СЈО кај граѓаните не минува толку едноставно, зашто, речиси, сите веруваат дека зад криминално декодираниот обвинител стојат и поединци од високата политика. Политика со тие таму се е замешано. Со кој? Со влада, со млада таму се замешани. 100%, без политичар нема шанса тоа да помине. Кој смее да се нафарне такво дело да направи без политичар, без грб, што викаме нашински? Не знам дали умешани, дали они знаат, они и да се умешани, не си кажуваат нивните работи што ги работат. Сите се исти.